почнуваат вестите на Канал 8. Пејќи ја вечниот бок, стотици дечиња во Кочани вторпат преку Бадникови поворки низ Кочанските улици на Бадник, ден пред Божик, го најавија Христовото раѓање. Три дена се слави Божик, по храмовите се служат литургии и се читаат молитви за здравје. Спаси ги оние што кон тебе прибегнува. Со песната «Вечниот Бог» и поздравот «Христос се роди, на вистина се роди». На Бадник после литургијата, стотина дечиња, учесници во втората Бадникова поворка во Кочани, продефилираа низ Кочанските улици, носејќи ја пештерата која што го символизира Христовото раѓање. Дечињата, символизирајќи ги небесните ангели со звезди во рацете, заеднички го славеа раѓањето Христово, со желби за многу радост и среќа во новата година. Најпрво по влегувањето во храмот и пејќи ја вечниот Бог, Бадниковата поворка тргна од храмот Свети Великомаченик Ѓорѓе во правец на раскрсницата во Стришани, оттаму продолжи по улицата Стево Теодосиевски до кружниот тек, а оттаму по улиците Теодосија Паунов и Кеј на Револуцијата до градскиот плоштад, за оттаму преку улицата Маршал Тито се приклучија на улицата Димитар Влахов, откаде што се вратија повторно во храмот. Бадникарите беа поздравени од луѓето кои ги затекоа по улиците и им посакаа радости во текот на годината. Најпрво во храмот се одржа Света Божествена литургија, со која ќе оначалствуваа свештениците од Кочанското архиерејско наместништво. Верниците имаа можност да си земат од лепчето и бадниковото гранче за бадниковата трапеза. На Бадник традиционална постна трапеза на која се дели лепче со паричка. Се верува дека на оној на кого ќе му падне паричката, ќе го следи среќа во текот на целата година. И оваа година по домовите пееја и коледарчиња кои го најавуваа Христовото раѓање, а затоа добиваа колачиња и подароци. Три дена се слави Божик, раѓањето Христово. На првиот ден од Божик во сите православни храмови се служеше Света Божествена литургија, а на вториот ден од Божик на 8 јануари во Кочанскиот храм Свети Великомаченик Ѓорѓи со литургијата чиј оначалствуваше владиката Иларион, а пееше хорот при Лесновскиот манастир. Митрополитот на верниците им го честитеше големиот христијански празник раѓање Христово и собор на Пресвета Богородица и им посака љубов и меѓусебно разбирање. Навистина се роди за новогодни, честит празникот, мир Божи и благослов на сите луѓе. Еве Црквата Христова, како низ вековите и денеска го прославува торжествениот, радосниот, миролюбивиот празник, раѓањето Христово, бидејќи Бог на прародителите им вети Спасител, им вети Месија, и ко се исполни времето, дева зачна, и бесемено над природно го роди вечниот Бог, кој што слезе за да го спаси човечкиот род. Светиот Атанаси Велики ни вели, Бог постана човек за човекот да постане Бог по благодат. Токму тоа негово раѓање е раѓање за секоја човечка душа и ослободување од прародителскиот грев. Вечниот Бог се појави меѓу луѓето како Богочовек за да го спаси човечкиот род. Посакуваме Богомладенецот Христос Бог да ни подари мир и благослов на сите нас, да не чува и да не пази и да не води по патот на вечноста. Посакувам на сите луѓе многу добро здравје, духовно и телесно. Посакувам мир и благосостојба во татковината, љубов, исплатување и соединување на сите луѓе. И преку таа љубов, таа заедница, тоа е соединување и исплатување, секој пат да се победуваат сите искушенија и да се освојува Царството Небесно, бидејќи Христос Бог, Богомладенецот ни заповеда преку светите апостоли, љубете се и сакајте се и по тоа ќе знаат дека сте мои ученици. Христос се роди, навистина се роди. На светата литургија, свештеникот во Кочанскиот храм Гоце Евтимов по благослов на владиката Иларион доби повисок чин протоиерей, кој истакна дека и понатаму ќе му служи на Бог и на Црквата Христова и ќе ги раководи своите духовни чеда кои Бог му ги дал. Верниците и во наредните денови ќе се поздравуваат со поздравот «Христос се роди, на вистина се роди», а на 9-ти е Треден Божик, кога се слави и споменот на светиот првомаченик Стефан, а имен ден слават сите кои го носат името на светителот.
Првото новородено бебе во Кочанската болница во новата 2020 година е женско. На свет го донесе Ангела Стојанова од Кочани. Бебето и мајката добијат цвеќе, подароци и желби за среќа и здравје од градоначалникот, раководството на болницата и од кочанските фирми. При тоа беше истакнато дека лани во Кочанската болница е регистрирано зголемување на бројот на породувањата. Тони Ајтовски со деталите. Во деновите од празничниот продолжен викенд во општата болница во Кочани се роди првото новороденче во 2020 година. Се работи за девојче, како втора рожба во семејството Стојанови. При посетата по повод Божикните празници, градоначалникот Николчо Илиев упати честитки и желби за здравје и среќа за родилката Ангела Стојанова, за нејзиното новородено и за целото семејство, врачувајќи и традиционален златен подарок. Од болницата истакнаа оти породувањето поминало без проблеми, а по неколкугодишното опаѓање, во текот на минатата година забележан е пораст на бројот на породувања. Женско новороденче со 3,250 грама тежина и 52 сантима долго во 7,50 минути. Раѓањето протече во најнормален ред. Новороденчето е добро, родилката е исто така добро. Да кажеме дека ова година имаме 191 породување со 300 повеќе од претходната година. Инаку се беше во најдобар ред. Да честитам на персоналот за успешното пораѓање и да посакам уште многу вакви породувања во 2020 година и како што слушнавме една убава вест дека минатата ова година 2019, односно минатата година 2019 година имаме 30 повеќе породувања отколку во споредба со 2018 година и очекувам или посакувам ова година да се задржи таа тенденција и да биде бројката уште многу поголема. На сите посакувам многу среќа и многу успеси. Зголемувањето на бројот на породувањата во голем дел е резултат на напорите за подобрување на техничко-кадровските капацитети на општата болница во Кочани, со што таа постепено ја враќа до вербата меѓу родилките од регионот, истакнаа од раководството на здравствената институција. Освен тоа, оформувањето на центарот за ампутација се планира да се надоградува. Го зголемивме буџетот. Може да знаете, може да не, од 50 дојдовме до 92% успешност и сега како следен чек, односно континуитет е физикалната медицина. Значи, после ампутација, тие луѓе сакат физикална медицина. И тој па некој континуитет. И мислам дека со нивна помош, со помош на господинот Илиев и на господинот Филипче, дека ќе исполним и таа цел. Директорот Серафимов додаде дека ќе почне да се користи и најсовремен апарат за артроскопија, зашто неодамна со собствени средства бил набавен и необходниот резервен дел, со што уредот е оспособен за функција, а се очекува и подршка од стручни лица од Скопје кои ќе помогнат во обучувањето на нашите здравствени работници за работа со уредот. Заврши конкурсот за доделување студентски стипендии од буџетот на Општина Кочани. Избрани се 26 студенти од повеќе факултети на државните универзитети во Штип и Скопје. 26 редовни студенти кои се жители на Општина Кочани ќе користат стипендии за тековната студиска година како финансиска подршка од буџетот на локалната самоуправа. Избраните студенти студираат на факултетите на јавните високошколски установи во Штип и Скопје, што беше еден од критериумите за учество на огласот. На конкурсот за стипендирање, што беше објавен кон крајот на ноември и со кој беа предведени средства за 30 стипендии, се пријавиле вкупно 28 кандидати. Имињата на добитниците на стипендиите веќе се објавени на огласната табла во локалната самоуправа, како и на веб страницата на Општина Кочани. Тие веќе јавно се информирани за одлуката дека се избрани, а се очекува в петок целата постапка да биде завршена со подпишување на договорите, пошто и средствата ќе почнат да им се исплаќаат на нивните жиросметки. Годинава бројот на стипендистите е речиси удвоен во споредба со претходните години. Тоа се должи на несовпаѓањето на периодот за аплицирање за општински стипендии со конкурсот за државните стипендии, што придонесе за подобро искористување на буџетските средства по овој основ, истакнуваат од Службата за јавни дејности во Општина Кочани.
Бодувањето на кандидатите е според постигнатиот висок успех во студирањето, а приоритет имаа и студенти на факултетите за медицински науки, студенти од социјално загрозени семејства и од ромската етничка заедница. Како дефицитарни кадри, основ по кои кандидатите добиваат уште по 5 бода, беа утврдени студентите на текстилно инженерство, ветеринарство, музичка уметност, хемија, биологија и на технолошките науки. Стипендиите се доделуваат за период од 10 месеци, а се однесуваат на тековната студиска година, при што износот е 3000 денари месечно по студент. Општина Кочаник ќе го проширува составот на комисијата за распределба на средствата од програмата за спорт за оваа година. Упатено јавен повик за пријавување на заинтересираните поединци кои би влегле во состав на комисијата. Советот на Општина Кочани донесе одлука за формирање нова комисија за распределба на средствата од програмата за спорт за 2020 година. Во комисијата покрај редовните ќе бидат вклучени и надворешни лица кои се познавачи на спортските случувања во општината, упатени во изготвување на вакви или слични критериуми и кои се подготвени за соработка. Општина Кочани ги повикува заинтересираните лица, клубови и здруженија да се пријават, односно да достават имиња на кандидати за членови во комисијата за распределба на средствата од програмата за спорт за тековната година. Рокот за пријавување е до 15 јануари. Пријавата, која што ја има и во електронска форма на веб страницата на Општина Кочани, треба да се пополни и да се достави на едношалтерската канцеларија во Општината во периодот од 7:30 до 15 часот и 30 минути. И годинава Општина Виница ќе организира манифестацијата за избор на најдобар спортист за 2019 година. По тој повод упати јавен повик за пријавување кандидати за во неколку категории, а рокот за поднесување на пријавите е до 20 јануари. Општина Виница се подготвува за организирање на манифестацијата за избор на спортист за изминатата година. И годинава локалната самоуправа во соработка со комисијата за организирање на настани и манифестации се јавува како организатор на настанот Спортски асови 2019. Според пропозициите ќе се избира најдобар спортист, млад надежен спортист во младинска и сениорска конкуренција, спортска екипа во двете конкуренции, како и најдобар тренер, спортски работник и најдобар училишен спортски тим за изминатата година. Право на учество во изборот имаат сите спортисти, екипи и спортски работници од клубови со дејност спорт, што се регистрирани во Општина Виница. Секој кандидат треба да поднесе и копија од клубската легитимација. При пријавувањето неопходно е да се достават податоци за постигнатите резултати и копии од добиените признанија за освоени места од турнири, државни или меѓународни надпревари. Пријавите треба да содржат и податоци од лице за контакт со телефонски број. Документите се поднесуваат до инфоцентарот на Општина Виница најдоцна до 20 јануари. За денот кога ќе се одржи свеченоста за доделување на наградите и признанијата на недобрите во спортот, организаторот дополнително ќе информира. На вториот ден од Христовото раѓање во манастирот Добра вода во Оризари се организира голем црковно народен собир. Традицијата се запази и годинава, па собирот не помина без грејана ракија и народна музика. Домакините благодарни на општинската власт за почеток на патот до манастирот. Голем црковно народен собир се организира на манастирот Добра вода во Оризари на вторден Божик, кога се одбележува празникот Собор на Пресвета Богородица. Собирот на овој убав ден прерасна во традиција. Домакинките сукаа зелници, а се кршеше и лепче со паричка. Кумот на собирот, Симеон Георгиев, го предаде кумството на новата кума, која на сите верници им посака добро здравје и успех во новата година. Чест ми е од стариот кум да го предадам кумството на новата кума на манастирот Добра вода во Оризари. И пожелувам се најубаво, срека, радост, Христос се роди. Како најпрво мир Божи, Христос се роди. За многу години на сите граѓани на цела Македонија христијани. Многу здравје, успех, паричката се падна кај мене. Посебно посветив на син ми. Долго и очекуваме, како и секој што очекува, исто и јас очекувам. Да бидат живи и здрави децата, најпрво внуци. На овој манастир
Ние граѓаните си одлучивме на средниот ден на Божик да се собираме, да си направиме зелници и да се дружиме. Дружбата е, мислам, дека е најбитна и најважна. Оваа година имаше околу 14 зелници, благодарение на сите домакинки кои посакали. Без грејана ракија и добра музика не помина и овој собир. Времето и ниските температури не беа пречка и оваа година да се организира собир на овој манастир. Најголемата пречка за црковниот собир да биде уште помасовен е тешко пристапниот пат до манастирот. Затоа домакините секоја година апелираат да се направи патот. И конечно успеаја. Локалната власт го почна патот, зашто домакинот кој секоја година апелираше да се направи, се заблагодари. Освен патот, почна и фреско живописувањето на овој манастир. Сакам да дадам ево еден апел до сите верници. Ајво денеска почнаа да се цртат фреските во овој манастирче мало, прибидејќи немаме доволно средства, финансии, секој верни кој сака, не е битно колку може да донира на овој манастирче за црта фрески, а некој кој е могучност може и цела фреска да се ја донира. Тоа нека се јаве. Исто така сакам да кажам дека почнаваме колку години го тражеме овој пат да се прави асфалт. Ева дојде машиница тука и сега да помине малку во сите знаат дека температурата е јака под минус, а ќе помине и ќе почнат, се надеваме. А е склучено договорот до 6 месец, јуни-јули, да биде патот завршен со асфалт. А ние му предложиме тоа ќе ограде бетон Скопје да биде за дено. А се за дено он ми рече дека ќе биде пато ако временските услови бидат добри, за дено ќе биде. Али ние да бидеме благодарни дека тоа ќе биде дено. Може да се заблагодарам на градоначалник на Општина Кочани Никол Чулиев и неговите советници на Општина Кочани и не министрите на владата на Република Македонија, што ни помогна да биде пато асфалт. Свештеникот го благослови лебот, водата, виното и пченицата и им посака срекно ново 2020-то лето Господово на сите верници. Собирот продолжи со музика и оро до доцните попладневни часови. Инаку на манастирот Добра вода секоја година се слави на првиот петок по Великден или кај народот познат како Источен петок Балаклија, кога се празнува со црковно народен собир. Се верува дека водата во овој манастир е лековита. Дружението на граѓани Јосип Броз Тито го прослави своето 15 годишно постоење. На свечениот собир пред членовите беа представени досегашните и планираните активности за наредниот период. Три дена по навлегувањето во новата 2020 година, со звуците од химната на некогашна Југославија и песни посветени на револуционерното минато, членовите на Сдруженијето на граѓани Јосип Броз Тито од Кочани ја одбележаа 15 годишнината од основањето. Тоа беше повод да се соберат во своето седиште кај градскиот пазар и на пригодна свеченост да ги честитаат празниците и да направат ретроспектива за досегашното работење. Сдруженијето на граѓани Јосип Броз Тито формирани сме 2004, тоа значи дека 15 полни години, односно 16 година почнуваме да славиме. И по тој повод е ова наше собирање да ја прославиме таа годишнина од формирањето на Сдруженијето. Трендов рече дека скоро сите членови се активни во реализацијата на планираните активности кои пред се имаат хуманитарен карактер. Придонес за тоа даваат членовите и подржувачите, а не изостанувала и подршката од одделни собственици на стопански предпријатија. Според него, Сдруженијето има подршка во јавноста за своите активности, а потврда за тоа е и за членувањето на млади сограѓани. Имаме веќе повеќе, имаме и млади членови, тоа не посебно радува да оставиме некој после нас да продолжи со ова убава традиција и да покажеме дека е у сите овие години ние сме доста жилави, бидејќи обстанавме во таа ситуација во која што се наоѓа и самата држава. Ама и тоа е нормално, бидејќи чие име ние носиме? Името на нашиот сакан Јосип Броз Тито. Ако он можеше да издрже 7 германски офанзиви, и на крајот и да ги протера и порази, и не само нив, него и нивните соработници во
Југославија, тој ние со право го носиме неговото име. Членовите на Сдруженијето Јосип Броз Тито се горди што се единствени регистрирани во Македонија и се најактивни во зачувувањето на ликот на некогашниот југословенски председател. Во изминатиот период, редовно го посетуваат неговиот гроб во Белград, а ги одбележуваат и значајните датуми од историјата на поранешната заедничка држава. Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за ова издание на вестите на канал 8. Останете и понатаму со нашата програма. Довидување.